Граѓаните се жалат на уцени и притисоци за изборите, но не кажуваат јавно, тврди Цивил. Ова е заклучок по направените серија истражувања во последните неколку изборни циклуси. Најчесто жалењето се на уцени од партиска смисла, на закани со отпуштања од работа, на притисоци во вид на намалување на некоја од егзистенцијалните работи кои им се неопходни, значи од субвенции преку социјална помош, студентски кредити, места во студентски домови, па дури и до вулгарни закани со губење од работа, особено во државната јавната администрација, доколку не се донесе список од сигурни гласачи. Ваквата состојба мора подитно да се смени, а овие избори се шанса за тоа, сметаат од Цивил. Токму и поради тоа, од Цивил организираат низа средби и работилници со граѓаните, политичките партии и невладиниот сектор. За сето она што се случува во поглед на политичката криза на државно, централно и на локално ниво, за сето она што се случува околу блокираните преговори за исполнување и имплементирање на потпишаното договорот во Пржино и секако за ставот на граѓанките и граѓаните за тоа дали изборите можат да се одржат во демократски услови на 24 април или им е неопходно пролонгирање. Денешниот настан во Штип беше најава за поголема средба и презентација која во општината се планира за во сабота и за која Цивил најави презентација на видео материјали кои укажуваат на изборни притисоци, а досега не биле објавени. Воедно од Цивил очекуваат и доколку такви појави има и во овој дел од државата, граѓаните тоа да го кажат јавно.